Почитувани гледачи, добре дојдовте во вестите на телевизија Здравкин во продолжение на станите кои што го одбележаа денот. Сто 31 лице во Велес се со решение за изолација, додека бројот на активни случаи надмина 500. Полни се капацитетите во Општа болница Велес. Физикалното одделение се спрема за хоспитализација на пациенти позитивни на COVID-19. Од денеска судската такса се намалува 8 пати. Само 131 лице во Велес добиле решение за изолација, додека бројот на активни случаи во градот надмина 500. Дали ова значи дека граѓаните се оставени на сопствената совест да не ги напуштаат своите домови, или пак надлежните не може да постигнат во доставувањето на решенијата за изолација, никој не знае. И покрај црните биланси во Велес, голем дел на граѓани се уште не ги почитуваат мерките. 37 лица ќе платат казна за неносење заштитна респираторна маска. Само 131 лице во Велес се со решение за изолација кои што се контролираат од страна на СВР Велес, додека бројот на активни случаи во градот надмина 500. Ова за нашата телевизија го изјави портпаролот на СВР Велес Верољуб Додевски. Дали ова значи дека граѓаните се оставени на сопствената совест за да не ги напуштаат домовите доколку имале контакт со некој позитивен на коронавирусот, или пак надлежните не можат да постигнат да ги достават решенијата за изолација на сите сомнителни, никој не знае. Инаку бројките на новозаболени на коронавирусот во Велес и Велешко секојдневно продолжуваат да се влошуваат. Црни биланси и сценарија продолжува да руши нашиот град. Бројот на активни случаи секојдневно се зголемува, исто како и бројот на смртни случаи, но и покрај ова, голем дел од велешани се однесуваат несовесно и неодговорно. Ова е констатацијата, бидејќи полициските службеници на СВР Велес секојдневно казнуваат висок број на лица кои што не носат заштитна респираторна маска. Ова сценарио е присутно и во текот на изминатото деноноќие, каде што се казнети 37 лица од Велес. Казната за неносење маска е 20 евра, но доколку се плати веднаш или во рок од 8 дена, истата се преполовува и изнесува 600 динари. Покрај велешани во текот на изминатото деноноќие се казнети 5 лица во Кавадарци и 10 во Неготино. Паника се шири меѓу населението во Велес. Тие стравуваат дека нема да има слободен кревет во Велешката болница, доколку имаат потреба во лекувањето на коронавирусот. Портпаролот на Општа болница Велес за нашата телевизија изјавува дека капацитетите на инфективното одделение и Б одделот на интерното одделение се полни, па поради ова се спрема физикалното одделение за прием на пациенти. Полни се капацитетите на инфективното одделение и Б одделот на интерното одделение во Општа болница Велес. Поточно на инфективното одделение се сместени вкупно 52 пациенти, од нив 47 се позитивни, додека 5 се сомнителни, 15 се на кислородна поддршка. Според информациите до 13 часот отпишан е еден пациент како оздравен со 2 негативни тестови. Додека ситуацијата со Б одделот на интерното одделение е исто така загрижувачка. Вкупно 15 слободни места, потполнети се 14 легла. Од нив 12 се сомнителни и 20 се потврдени позитивни на коронавирусот. Тројца од нив се на кислородна поддршка. Паника и страв се шири меѓу населението во Велес, плашејќи се дека нема да има слободен кревет доколку е неопходно нивно лечење за коронавирусот. Како што изјави портпаролот на Општа болница Велес доктор Весна Николовска Неделкова за нашата телевизија, пациентите кои што се со лесна клиничка слика, односно само со покачена телесна температура, ќе се лечат дома. Во болницата се примаат пациенти со влошена здравствена состојба, односно оние кои што имаат пневмонии и тешко дишење. Физикалното одделение се спрема за примање на пациенти позитивни или суспектни на коронавирусот. Како што вели портпаролот на Велешката болница, се вршат ротации и организирање на медицинскиот кадар со цел добро справување со коронавирусот. Пратеникот Игор Здравковски преку Facebook статус реагираше во однос на влошената состојба со коронавирусот во Велес.
Тој побара од надлежните да покажат доблест и надпартиска големина и повикува подитно преку институциите со кои раководат да побараат поголем број на тестови за Велес, пренамена на дел од брзите тестови и отварање на пункт во Велес, исто како и вакцини за сезонски грип. Пратеникот Игор Здраковски вчера реагираше во врска со влошената состојба на коронавирусот во Велес. Тој се обрати до надлежните институции барајќи одговори дали некој се интересира или прави нешто да се промени ситуацијата, нарекувајќи го Велес македонскиот Вухан. Во Велес речиси невозможно да се закаже термин за тестирање преку матичен доктор. Во Велес се уште нема бесплатни брзи тестови за тестирање од COVID-19 и покрај тоа што нашиот град има најголем процент граѓани до кои допре заразава во последните 2 недели, немаме бесплатни тестови и покрај тоа што граѓаните на Велес се едни од посиромашните во Република Македонија поради криминалната трансформација на општествениот капитал. Тој ги повика надлежните да покажат доблест и надпартиска големина и подитно преку институциите со кои раководат да побараат поголем број на тестови за Велес, пренамена на дел од брзите тестови и отворање на пункт во Велес, како и вакцини за сезонскиот грип. Судската такса се намалува 8 пати, ова го соопшти министерот за правда Бојан Маричик на денешната пресконференција. Тој ги информираше граѓаните и за жалбите кога треба да ги поднесат, односно за сите редовни и вонредни правни лекови, во случај да не се задоволни од одлуката на основниот и апелациониот суд. Деталите во продолжение. Од денеска се намалува судската такса 8 пати. Ова го соопшти министерот за правда Бојан Маричик на денешната пресконференција. Во минатото тие можеа да изнесуваат до 48.000 денари, но сега граѓаните нема да платат повеќе од 6.000 денари. Тужите осигурителна компанија за надомесна штета во вредност од 3 милиони денари. Судската такса која треба да ја платите е 2% од вредноста на спорот. Значи во овој случај граѓанинот ќе требаше за судски такси да го даде максималниот износ од 48.000 денари. Сега, според донесените измени, давачката ќе биде само 6.000 денари, односно 8 пати помалку. Тој ги информираше граѓаните и за жалбите кога треба да ги поднесат, односно за сите редовни и вонредни правни лекови, во случај да не се задоволни од одлуката на основниот и од апелациониот суд. Друг пример, кога се работи за долг од 15.000 евра или околу 930.000 денари. Почнувате парнична постапка на суд, а судската такса е 2% од вредноста на спорот. По старата такса би требало да платите 18.600 денари судска такса. По новата ќе платите само 6.000 денари. Овие законски измени, рече тој, се направени во духот на националната стратегија за намалување на сиромаштијата, но и за обезбедување на функционална правна држава, нешто што го имаше ветено владата. Председателот на владата на нашата држава Зоран Заев денеска се обрати по повод 5 ноември меѓународниот ден на ромскиот јазик. Нека ни е честит меѓународниот ден на ромскиот јазик. Славењето на толеранцијата и почитувањето и поттикнувањето на културната разноличност за нас во Република Северна Македонија представува признавање и почитување на разноличностите во нашата држава, низ историјата до денес и во иднина. Кога УНЕСКО го прогласи 5 ноември за Светски ден на ромскиот јазик во 2015 година, ни даде уште една причина повеќе да ги славиме и чуваме ромскиот јазик и култура. Доктор Дејан Докич од клиниката за пулмологија и алергологија во изјава за национална телевизија потенцира дека нема конкретен лек против коронавирусот. Единствениот начин за да се спречи или намали смртноста е навремено откривање на симптомите на коронавирусот и адекватна терапија на пациентите. Доктор Дејан Докик од клиниката за пулмологија и алергологија посочува дека нема конкретен лек за коронавирусот. Единствениот начин да се спречи смртноста е навремено откривање на симптомите кај пациентите. Штом имате помал број на заразени, секако дека доколку на време се јават, доколку по појавата на симптомите адекватно
се третираат со оние лекови што до сега ги знаеме, значи уште еднаш кажувам, не постои лек кој што може да го уништи овој вирус. На тој начин ќе се спречи или ќе се намали смртноста. При тоа тој апелираше до граѓаните дека основата за спречување на пандемијата од коронавирусот се почитување на мерките за заштита, тие се носењето маска, дезинфекција и држење растојание од 2 метри. Јас повторно ќе упатам еден апел до сите граѓани да ги пред се почитуваат мерките за заштита. Да почнеме од основното, од оно што секој лично може на некој начин да придонесе за сузбивање на оваа епидемија, евентуално за намалување на бројот на заболени, а се разбира и за починати. Значи да се носат маските, да се придржуваат дистанците што треба да спречат пренесување на евентуално вирус од заболена на здрава особа. Понатаму да не се групираат во поголеми количини, во поголем број. Се разбира, тоа се однесува повеќе на младите. Коронавирусот незапирливо се шири низ светот. Франција воведе здравствена вонредна состојба со цел да им се дадат повеќе привилегии на властите. Кина забрани влез за патници од Велика Британија и Белгија и постави строги стандарди за тестирање за посетителите од САД, Франција и Германија. По продолжение правиме преглед на најважните случувања од светот. Коронавирусот незапирливо се шири низ светот. Во изминатото денонокие во Америка се регистрирани рекордни 102.000 нови случаи на COVID-19. Италија се подготвува за карантин во одредени области кои што се прогласени за црвени зони. Таму од утре ќе биде забрането движењето меѓу одредени области и на улиците, освен ако некој оди на работа или за нужни потреби. Се затвораат продавниците, театрите и трговските центри. Во Чешка во изминатото денонокие се регистрирани рекордни 16.000 нови случаи на COVID-19, во Франција 45.000, делумен карантин воведува и соседна Грција. Франција воведе здравствена вонредна состојба со цел да им се дадат повеќе привилегии на властите во носењето на новите мерки за спречување на ширењето на коронавирусот. Поради недостиг на кворум за време на седницата на Националното собрание во вторникот, вонредната состојба беше воведена само до 14 декември. Сепак гласањето повторно се одржа вчера и вонредната состојба беше продолжена до 16 февруари. Во Париз ќе бидат воведени нови ограничувања со цел да се сузбие влошувањето на пандемијата со коронавирусот, вклучувајќи и барање дополнителен број продавници да бидат затворени навечер, изјави градоначалничката на Париз Ана Идалго. Таа рече дека ова ќе значи затворање на одредени продавници што продаваат храна и пријалоци за носење во 22 часот по локално време, покрај постојаното национално затворање. Кина забрани влез на патници од Велика Британија и Белгија и постави строги стандарди за тестирање на посетителите од САД, Франција и Германија поради зголемениот број на заразени со коронавирус во тие земји. Кинеската амбасада во Велика Британија вчера објави дека властите привремено го блокирале влезот на некинеските државјани кои што патуваат од Велика Британија, дури и ако имаат важечки визи и дозволи за престој, пишува Reuters. Слично соопштение објави и кинеската амбасада во Белгија, која што најави забрана за патување во Кина од таа земја. Дополнително од 6 ноември сите патници од САД, Франција и Германија мора да направат двоен ПЦР тест и тест за антитела пред да влезат во Кина. Слично барање ќе важи од 8 ноември за патниците од Австралија, Сингапур и Јапонија. Почитувани граѓани на ромската заедница, почитувани граѓани на Република Северна Македонија, нека ни е честит Меѓународниот ден на ромскиот јазик. Славењето на толеранцијата и почитувањето и поттикнувањето на културната разноличност за нас во Република Северна Македонија представува признавање и почитување на разноличностите во нашата држава, низ историјата до денес и во иднина. Кога УНЕСКО го прогласи 5 ноември за Светски ден на ромскиот јазик во 2015 година, ни даде уште една причина повеќе да ги славиме и чуваме ромскиот јазик и култура, за да ја препознаеме важноста и еднаквоста
на сите јазици. Ромскиот јазик е официјален јазик на сите роми во светот, збогатен со историски процеси на миграции и широк спектар на влијанија. Признавањето на важноста на ромскиот јазик во исто време треба да биде дел од пошироките напори и акции за спречување на сите форми на дискриминација, како и за поддршка на ромите во нивната социјална инклузија и учество во развојот на нашата заедница. Во одбележувањето на Светскиот ден на ромскиот јазик, сите ние застануваме со ромскиот народ и ја славиме културата на ромите како дел од богатството на целото човештво. Клучна улога во овие процеси има образованието за да обезбеди можност за учење на историјата и културата на различностите во сопственото и во другите општества. Во таа насока е и публикувањето на граматиката на современиот ромски јазик, која има за цел да придонесе и во стандардизацијата на литературниот ромски јазик. Припадниците на ромската заедница од Република Северна Македонија имаат пресудна улога во официализирањето на ромскиот јазик во мапата на езиците на народите на светот со иницијативата и со делото на професорот Јусуф Шаиб. Тој го посвети целиот живот на стандардизација на ромскиот јазик и за негово вклучување во образованието. Во духот на зачувување на ромскиот јазик, со финансиска поддршка на владата на Република Северна Македонија, во 2019 и почетокот на 2020 година се издадени 1000 примероци на македонско-ромски речник и 800 примероци на граматиката на современиот ромски јазик од авторот Лјатиф Демир. Македонско-ромскиот речник содржи повеќе од 10.000 зборови. Денес, кога го одбележуваме славењето на ромскиот јазик, на тоа треба да гледаме и како потреба да се креираат позитивни приказни за едно инклузивно општество, еднакво за сите и за иднината. Во продолжение гледаме какво време имаме денеска, но и какви температури не очекуваат во текот на наредните денови. Деталите ги подготви колегата Злата Јосифовски. Почитувани гледачи, овде ги завршуваме овие вести на телевизија Здравkin. Повеќе информации во наредното информативно издание. Ви благодариме за вниманието.